Како што споменав во воведот, јога ременот го користиме за продолжување, така речено, на нашите раце. Една од положбите во која што можеме да го искористиме ременот е Гомукасана. Во оваа положба, едната рака оди нагоре, се витка во лактот, а дланката ја поставуваме помеѓу двете плешки. Другата рака ја ротираме внатрешно и се обидуваме да ги споиме двете дланки, односно да ги испреплетеме прстите. Како што веќе погодувате, тоа нема да биде достапно за сите практиканти и затоа е тука јога ременот да ни помогне. Рацете ги поставуваме на истиот начин, наместо да се спојат дланките, го опфаќаме цврсто ременот и ја држиме положбата како што би ја држале и да можеа дланките да се спојат.